42% од граѓаните имаат доверба во владата, од нив 61,8% етнички албанци, додека од припадниците на другите етнички заедници нешто над 51%. Ова се резултатите од последното истражување на Македонскиот центар за меѓународна соработка. Според истражувањето, околу 3/4 од граѓаните се согласни дека земјава е во политичка криза. Од нив побројни се симпатизерите на ВМРО-ДПМНЕ, 87,6% и неопределените 78,6%. На прашањето што сметаа дека е решението за надминување на политичката криза, најголем број од граѓаните, односно 36%, рекле дека тоа се предвремени парламентарни избори. Околу 1/4 веруваа дека владата има сила да продолжи да се справи со кризата, додека за 15,7% решението е формирање широка коалиција на СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ. Во врска со прашањето за вклучување на етничката припадност во личните карти, мислењата се поделени. Речиси 50% се согласуваат со вклучување на етничката припадност, додека 48,7% не се согласуваат. Поддршката е поизразена кај етничките албанци, 83,5%, и припадниците на другите заедници, 77,3%. Други две прашања кои биле вклучени во анкетата се пописот и односите со Бугарија. Па така, над 60% не веруваа дека пописот на населението ќе се спроведе со соодветен квалитет. Побројни меѓу нив се етничките македонци, 69,5%. За половина од граѓаните, односите со Бугарија се развиваат во негативен правец, во проценти 53,6. Разлики во ставовите има и на основа на етничката припадност, но и кај симпатизерите на политичките партии. Анкетата на МЦМС е спроведена телефонски во периодот од 17 до 24 март годинава, на национален репрезентативен пример околу 1030 питаници.